Тема 1, сличност, од наставната единица, од подтемата слични триаголници, од наставната единица сличност во правоаголен триаголник, одделив неколку задачи, неколку прашања кои се решаваат користејќи ги Евклидовите теореми. Што беа Евклидови теореми? Тие се однесуваат на правоаголен триаголник. Еве ни правоаголен триаголник, АБЦ. Нека тоа е правиот агол. Хипотенуза е онаа страна што се наоѓа наспроти правиот агол. Обично во овие прашања со Ц се пишува хипотенузата. Нека ова е катетата. Катетата А, ова катетата Б. Да не ги менувам сега темињата по имиња. Евклидова теорема за висината. А знаеме што е висина на триаголник. Висината се однесува на висината која е спуштена од темето наспроти правиот агол. Веќе ја земам како отсечка сега, таа. Ќе ја нацртам така. Висината обично се пишува со H. Ова е H индекс C, наспроти хипотенузата. Според Евклид, висината на правоаголниот триаголник спуштена од темето наспроти правиот агол или наспроти хипотенузата е геометриска средина од проекциите на катетите врз хипотенузата. АД проекција на катетата А врз хипотенузата, ортогонална проекција, значи овде ми се формира агол од 90 степени, и проекцијата на катетата Б врз хипотенузата, обично таа се пишува со Q. Е, така. Или ова ако се доуреди, H е квадратен корен од производот на проекциите на катетите, ортогоналните проекции на катетите врз хипотенузата. Понатаму. Секоја од катетите, и тоа е Евклидова теорема, е геометриска средина од сопствената ортогонална проекција врз хипотенузата и хипотенузата. Односно, А ќе биде еднакво на квадратен корен од П по Ц. А додека другата пак катета е геометриска средина од сопствената ортогонална проекција и хипотенузата, односно Б ќе биде еднакво на квадратен корен од Q по Ц. Тоа се Евклидови теореми или Еуклидови теореми, уште се викаат, кои ќе ги користиме при решавање на наредните прашања од екстерниот тест. Сега овие не ни требаат, ќе ги избришиме и ќе почнеме со решавање на поставените прашања. 41-во прашање. Висината H спуштена кон хипотенузата C во еден правоаголен триаголник е геометриска средина на проекциите P и Q од катетите врз хипотенузата. Тоа со формула се запишува. Одговор: H на квадрат еднакво на P по Q или H е еднакво на квадратен корен од тоа истото P по Q. 42. Во правоаголен триаголник АБЦ, P и Q се проекции на катетите А и Б врз хипотенузата С, соодветно. Што значи P е ортогоналната проекција на катетата А, а Q е на катетата Б. И уште ги имаме димензиите, P е 12 сантиметри, Q е 3 сантиметри. Колкава е висината H спуштена кон хипотенузата на правоаголниот триаголник? Ја користиме истата таа формула, односно ова, бидејќи сега треба да дојдеме до конечно решение, H на квадрат еднакво на, H еднакво на корен од P по Q. 12 по 3 е 36, корен од 36 е 6. Одговор, ортогоналната, овај, висината е 6 сантиметри. 43-то. Даден е правоаголен триаголник со хипотенуза 12 сантиметри и проекција на катетата Б врз хипотенузата 3 сантиметри. Колку изнесува должината на катетата Б? Катетата беше геометриска средина од сопствената ортогонална проекција и хипотенузата. 3 е проекцијата, 12 е хипотенузата, 3 по 12, 36. А само Б е корен од 36 е 6, одговор 6 сантиметри. 44-то прашање. Ако триаголникот АБЦ е правоаголен со хипотенуза С и катети А и Б, при што висината спуштена кон хипотенузата е H, запишана со H, а соодветната ортогонална проекција на катетите А и Б врз хипотенузата се П и Q, тогаш висината спуштена кон хипотенузата се пресметува со формулата, веќе е кажано и тоа, H на квадрат еднакво на P по Q или H е еднакво на корен од P по Q. 45-то и 46-то во тие 400 поставени прашања се сосема исти како прашањето 44. Ние ги разгледавме предвидените една, две, три, четири и две што се повторуваа, шест прашања од оваа тема, од оваа наставна единица. Благодарам за вашето внимание.